Започна изградбата на две тениски игралишта во Македонска Каменица, како дел од проектот на Агенцијата за млади и спорт за изградба на 100 тениски игралишта во земјава. После целосната подготовка на планска документација од страна на Општина Македонска Каменица и створени услови, Агенцијата за млади и спорт имаше јавна набавка, избра најповолен понудувач и веќе течат градежните активности. Градежните работи треба да завршат за 4 месеци. Изведувач на работите е фирмата Конструктор. Се надеваме дека согласно договорот навремено ќе се заврши сѐ и свечено ќе го пуштиме во употреба во текот на летниот период. Терените ќе бидат со инфраструктурни приклучоци, оградени со жичана мрежа и околу нив ќе има пристапна патека изработена од бехатон плочки. Покрај тоа ќе можат да се користат и во вечерните часови, бидејќи ќе бидат осветлени со рефлектори. Терените ќе бидат со сертификат од Интернационалната тениска федерација. Инаку, Македонска Каменица со поддршка на Агенцијата за млади и спорт изминативе години доби и повеќенаменско игралиште, како и спортска сала.